КБ Прво пензиско друштво во соработка со Амбасадата на Словенија во Македонија донираа 10 бебешки креветчиња, 10 транспортни креветчиња, душици, постелнина, играчки за градинките „Наша иднина“ од Прилеп. Предавањето на донацијата беше во градинката „Гоце Делчев“. Ми добивме на амбасада нешто преку месец дана едно барање из ова градинка со еден убав цртеж на децата за нека помош. И ми екипа контактираше неке словенашке компании и ми смо многу задоволни, пошто Прва пензиско одмах прихвати та наша иницијатива и ја уште сакам да се стварно заблагодарам на Прво пензиско за та нивна одлука да со оваа донација придонесува ка еден подобар стандард на децата во ова градинка. Денеска ми е задоволство да ги видам овие прекрасни, задоволни лица, како од страната на персоналот, така и од страната на децата. Тие насмевки зрачат на посебен начин во овој пред Нова година. Ние како општествено одговорна компанија ја видовме потребата, се одјавивме на иницијатива на Словенечка амбасада и сакавме да направиме нешто дополнително за заедницата. Од Општина Прилеп и градинките „Наша иднина“ изразија благодарност за оваа донација, како и надеж дека оваа соработка ќе продолжи понатаму. Во оваа прилика му се заблагодарувам на амбасадорот на Република Словенија, неговата екселенција господин Милан Предан, на неговиот тим, како и на компанијата КБ Прво пензиско друштво и госпоѓа Весна Стојановска за оваа донација. Во оваа прилика сакам да им го честитам и Божичниот празник, а воедно и Денот на независноста, 26 декември, на Република Словенија. Се надевам дека нашето дружење и соработка со народот на Република Словенија само ќе се продлабочува. Вработените во детските градинки секојдневно се грижат и придонесуваат за правилниот детски развој во предучилишна возраст. И нормално, додека ние се вложуваме со целото свое битие во тој напредок, заедницата треба да ни помага да ги подобриме условите и во оваа прилика сакам да се заблагодарам на одговорот на нашиот повик од страна на Словенечката амбасада и КБ Прво пензиско друштво, што ни помогнаа да ги подобриме условите. Од градинките упатија и апел овој пример да го следат и други општествено одговорни компании и да помогнат во подобрувањето на условите за престој и едукација на дечињата во прилепските градинки.